Ovoj kurs je денеска специфициран да биде на само за повреди на горниот екстремитет. Се одржуваат различни видови на курсеви. Тоа е еден многу широка организација која што до сега има едуцирано преку 250.000 хирурзи. Системот на едукација е специфичен, се води сметка за предзнаењето на хирурзите и унапредување на нивното знаење во функција на подобра грижа за пациентите. Се расправља о дискусиите ги водиме и со одредени случаи на наши пациенти, најчесто за модерни интервенции како атроскопии, со што пациентите полесно би оздравеле, интервенции со модерни плочки до дискуси за артропластика.